Почитувани, добар ден. Денеска сме со нашите нови пријателчиња во Основното училиште „Димитар Миладинов“ во Скопје. Заедно ги учиме сообраќајните правила и прописи, сѐ со цел да ја зголемиме безбедноста во сообраќајот, пред сѐ на најранливата категорија учесници во сообраќајот, децата. И благодарам и на директорката на училиштето и на родителите кои што соработуваа со нас и заеднички фактички ја почнуваме оваа активност која што носи општо добро за сите. Ги повикувам и другите институции да се вклучат во нашите кампањи, заеднички да придонесеме за побезбеден сообраќај, затоа што само на тој начин можеме да ја зголемиме безбедноста. Апелирам до родителите да внимаваат на децата, каде се движат и како доаѓаат до училиштата. Ние како Министерство за внатрешни работи имаме и засилени контроли на пешачките премини во близина на училиштата, сѐ со цел да им помогнеме на нашите најмлади, кои што се и нашето најголемо богатство, безбедно да стигнат на училиште. Им посакувам среќна и успешна учебна година и, се разбира, да ја продолжиме соработката и во иднина. Ви благодарам.